Само една кукла и една фудбалска топка. Ана Марија, Лука, Андреј, Мила, Ангела, Никола, Боријана и Мате. Овие дечиња научени на оскуден живот не можеа да посакаат нешто повеќе. Две играчки за нив се цел свет. И тоа беше новогодишната желба за оваа година. Нетрпеливо ѕиркаа во исчекување што ќе им донесе Дедо Мраз. Не се срами, ајде кажи. Кажи. Кажи на дедо што сакаш. Што? Кукличка. Кукличка сакаш. Може сакаш фудбал или нешто друго. Што сакаш? Фудбал. Што сакаш? Фудбал. Фудбал, топка, фудбалска топка. Во новата година Алфа го посети ова семејство во кое судбината ги дарувала Бобан и Лидија со 8 дечиња и ништо друго потребно за живот. Искра радост што извлече детски насмевки беше посетата на Дедо Мраз во домот на семејството Младеновски во Кривобланичкото село Ранковце. Кога Теве Алфа заедно со Дедо Мраз им донесе пакетчиња од витаминка, детската радост беше неизмерна. Со капа црвена и торба дарови за умни дечиња, дели мечиња, кукли топчиња, коцки вовчиња. Најмалиот Никола цврсто спиеше кога влеговме. Многу разбуди смејата на неговите браќа и сестри. Дзончиња, дзончиња, дзвонат. Шестото овие дечиња секое утро пешачат километар по земјен пат за да стигнат до асфалт, каде имаат превоз до училиште. Таткото Бобан макотрпно работи градежништво за да ја прехрани својата фамилија, а куќата во која живеат ја направил со своји раце и со помош на донации од хумани луѓе. Вели не е многу, но живеевме уште полоша. Тој е среќен и благодарен што децата се на топло и имаат лепи млеко. Бобан исто така скромен, тој не посакува ништо друго само здравје и среќа за своите најмили и за сите во светот. Ние новата година поминокме добро дома со фамилијата. Па се едине се хвала Богу и има се мощне како некој што има мал раскосно средно, значи се поминуваме добро. Много го здраве, среќа, љубов и се остало. Така, вие што сакате да ви донесе новата година? Што да добиете оваа година? Па здраве. Во Македонија живеат многодетни семејства на работна екзистенција. Ана Марија е најбрливата, Лука е најбесниот, Ангела е најтрудолюбива и обожава фудбал. Боријана се смее најсилно, а најмалото е најгласно. Секој од нив е посебен дар и бесценато богатство за најскромните родители што некогаш сме ги виделе. Ако ова семејство преживува, колку семејства во Македонија делат истата судбина? За сега нема официјални бројки. Државен завод за статистика во земјава неа мери сиромаштијата уште од 2020-та, од екот на пандемијата. Велат немале IT вработени и имаат технички проблем. Бројот на граѓани кои живееле под прагот на сиромаштијата во 2020-та изнесуло речиси половина милион. Од држава со неполни 2 милиони, една четвртина се сиромашни, и тоа мерено пред 3 години, без последиците од инфлацијата. Денеска со поскапувањето едно е сигурно. Во руралните средини ширу Македонија царува сиромаштијата, а голем број дечиња живеат во нехумани услови. Власта, доколку има намера да преземе мерки за сиромаштијата, за почеток да ги преброи сиромашните, а потоа за 78% по свој терг да им ги зголеми социјалните примања.